Најризично во моментот е пожарот во Делчевско-Пешовскиот регион, каде што неколку дена, значи, масовно се справуваат силите и ресурсите за надминување на пламените јазици во овој регион. Значи, зафатени се неколку мала во селото Нов Истевник Делчевско, каде до овој момент имаме зафатено три куќи и три плевни. Во Пехчевскиот дел, значи, онај местноста викана Баја Степе, пожарот и таму сѐ уште активен, загрозени се селата Робово, Умлено и Чифлик. Патниот правец е забранет за движење во тој дел, значи, од државата. Таму се распределени меѓународните сили од Република Словенија, кои дејствуваат со своите ресурси. Тие се распределени и во атарот на село Црник и Негрево, кои исто така се загрозени од пламените јазици. Исто така алармантна е состојбата и во Кумановскиот регион, каде што, знаете, неколку дена исто така се активни пожарите. Во овој момент на осум нови локации од претходните кои беа локализирани, значи, денеска уште осум нови пожари има во селата Зубовце, Сопот, Нагоричане, Забрњак, Лојане, Орашаци, Долно Доверези и други. Таму се загрозени исто така куќи и други придружни објекти. Алармантна е состојбата и во Прилепскиот регион. Таму имаме 18 пожари во моментот. Распределени се и таму сили од локалното население, од локалната самоуправа, противпожарните бригади. Сакам да потенцирам дека исто така алармантна е состојбата и во Скопје. Во моментот имаме 18 пожари. Најкритични се село Кучково кон селото Горно Свиларе. Исто така помеѓу Добри Дол и село Ракотинце, тоа е пожарот во општина Сопиште, кој може да се види, значи, од тука. Исто така во село Горно Баце имаме пожар кој во моментот избувна и на уште, како што кажав, 18 локации, меѓутоа овие три локации во моментот во градот Скопје се навистина алармантни.